Ово блок од Отвореното студио 1, када преку цел ден се дружите со мене и мојата колега Владко Чаловски, ке го заокружиме со една многу интересна, меѓутоа и актуелна тема. Предходно, јавноста можеше да слушне дека по втор пат беше ревидиран целиот оној спорен извештај со распределбата на финансиски средства, односно годишната програма за 2019 година од страна на Министерството за култура. Но култура навидум се корегира, меѓутоа остана бурни реакции во јавноста, бидејќи многу значајни манифестации или останаа со некои скратени трошоци, а некои и на буквален начин беа укинати, односно може да се каже и избришани. Каков е случајот со една традиционална и многу значајна манифестација кај нас, денови на македонската музика? По тој повод, наша гостинка во Отвореното студио 1 е госпојата Јана Андреевска, која што е уметнички раководител на оваа манифестација. Најпрво, добар ден и добре дојдовте. Добар ден, благодарам за поканата. Така, на наше задоволство, еве со оглед на тоа што ја имате оваа позиција, меѓутоа и неспорната ваша компетентност, би ве запрашала најпрво, како го толкувате, всушност, овој потекот и повториот пат, како што повторно ќе нагласам, ревидирањето од Министерството за култура и какви последици, всушност, е врз целото тоа културно поле кај нас остава ваквата одлука? Знаете, јас, како што кажавте вчера, особено вчера, имаше бурни реакции, што може да се видат на социјалните медиуми. И на еден од моите колеги од што се јави од странство, кој што не можеше да верува просто што се случува. И имаше еден коментар, не можам со разумот да си дојдам на разумот, некаква таква формулација беше. Мојот одговор беше на вистина и сега тоа е одговор кон вас, дека просто ова што се случува, мислам дека со разумот не може да се опфати никако. Не можеме да го разбереме како е воопшто тоа можно. Морам да кажам дека ние имено, иако во првата објава на резултатите од конкурсот, нашите средства беа скратени за повеќе од половина. За манифестацијата Соком имаше побарано нешто меѓу 3-4 милиони, сега не ги знам точно прецизно бројките, од кои што во првиот круг ни беа доделени 1,5 милиони. Така. Ние се надевавме дека со ревизијата ќе се корегира оваа сума, но, нели, како што требаше да се корегира, наспроти тоа се случи вакво нешто, значи воопшто сега да не сме присутни на тој список на добитници на финансиска поддршка од Министерството, што значи ние во моментов имаме буџет од 0 денари за реализација на единствената манифестација која што е посветена на современото уметничко творештво, музичко, мислам. Ако ве прашам, што мислите дека стои зад оваа одлука? Знаете, јас мислам дека се можеме да имаме многу предпоставки. Ние имаме и некакви гласови, да кажам, од сите страни, што се случувало таму, би било многу неблагодарно јас тука да презентирам секакви предпоставки, бидејќи може тие и да се неточни, нели? Не можеме да го засноваме своето јавно мнение на она што е некаква неофицијална гласина. Јас мислам дека прво пред се треба да се престане конечно во не само во ова министерство, туку воопшто во цело во наше општество, со тоа да се именуваат членови на комисии, службеници по министерства, министри и така натаму, исклучиво како партиски играчи. А тоа и натаму се случува? Бидејќи, јас немам ништо против одредени функционери или назначени во комисии да припаѓаат на одредени партии, меѓутоа, она што треба да се гледа пред се е нивната компетентност. Во случајов
во прв план излегува некомпетентноста на ова председна комисијата, би рекла. Правијќи ја самата проценка, што да. Правијќи ја самата проценка. Во првиот круг тие нашиот проект го оцениле со 97%. Му дале скратени средства, повеќе од половина, и во вториот круг се предомислиле и решиле дека некои документи не недостасуваат и од тие причини не го сечат на нула. Значи, прво, самата таа постапка е многу спорна. Како може сега еднаш да мислат вака, еднаш да мислат така? Човек што си ја знае работата, ако ништо друго, јас не можам да се совземам. Мислам дека кога јас би била на нивно место и кога би сватила дека првиот пат сум направила некаква грешка, сега да направам уште поголема грешка, па ако сум сватила дека сум направила грешка, па ќе кјутам. Мислам, несватливо ми е како може да се толку недоследни во своите одлуки, и тоа зборува за една несигурност и веројатно за една неотпорност во однос на притисоци, бидејќи е јасно дека во меѓувреме меѓу првата и втората објава очигледно тие биле подложени на притисоци од не знам која на мислам дека да, зошто инаку би се откажале? Се добива ли впечаток дека еве со втората ревизија на годишниот извештај можеби на некој начин народски кажано се направило пазар. Да речеме корекција во однос само на одредени манифестации кои што претходно беа одбиени, па сега добиле ете минимална некоја сума, можеби само како да се затишат така. Ги следиле документите на време. Да. И еве го случаат веќе со вас. Знаете, ја можам ова да го протолкувам само како една тактика, ние меѓусебно да се испокараме. Бидејќи, на пример, во првиот круг исто на нашава позиција сегашна беа Скопскиот джез фестивал и Офест. Така. И после бурните реакции тие се коригираа. Да, во тој однос ми беше прашањето. Иако и таа корекција апсолутно е јасно дека е недоволна за да се реализираат фестивалите со таков квалитет со каков што оделе досега. Апсолутно. И сега ние прво што можеме да помислиме ако гледаме на работите така Тесноградо е ни ги земаа нам за да им ги дадат на Скопскиот джез фестивал. Мислам, не ни паѓа на ум такво нешто, бидејќи ние и покрај тоа што може би се мисли во јавноста, ние стигнаме огромна почит кон тие институции и ние си соработуваме со тие фестивали и така натаму. Сме реализирале и проекти заедно со нив, така што тоа нема да се случи да помислиме на такво нешто. Господин Андреевска, имате ли, се, не знам како се одвиваат тие извешта, имате ли вие право да побарате фидбек? Зошто не сте ги добиле тие средства? Да, во денешното денес добивме решение во однос на... Кој е образложението и аргументите? Образложението е дека недостасувала, бидејќи ми беше пренесено устно, јас не го видов тоа решение. Образложението е дека недостасувала документација во однос на обезбедување на салите. Што мислам дека не е точно. Значи, ние си имавме начелни договори со... Обезбедување во смисла на простор или на простор? Луѓе? Да, на простор. На простор. Значи, мислам дека Министерството бара да има преддоговори исто така и со уметници, и со се, практично, да биде фестивалот завршен кога ќе конкурираме ние во Министерство, меѓутоа тоа е апсолутно невозможно, бидејќи ние, ако во 90% од буџетот зависиме од Министерството за култура, ние треба прво пред се да видиме колку пари ќе добиеме од нив, па потоа да видиме што можеме со тоа да реализираме. И тоа значи дека ние не можеме да се обврзуваме спрема нашите партнери так со финансиски нели реперкусии, значи тука се наметнува прашањето зошто изминатите години воопшто не биле спорни сите овие моменти, сега еве за овој зашто сега се воведен некои нови правила. Ја сакам да верувам дека тие се воведени со цел да се воспостави некаков ред. Тоа се повеќе пати сме рекле дека треба да има некој ред, да се знае како се конкурира и така натаму, меѓутоа не на овој начин. Так. И мислам во нашиот случај особено не беше таков случај дека ние имавме мејлови, имавме преписка со
институциите, посебно со Македонска филхармонија и така натаму. Ние, например, из просторот во музеј на град Скопје го користиме редовно, бидејќи таму е сместен нашиот клавир, така што со нив апсолутно имаме разбирачка во однос на термините и нема потреба од не знам какви документи. Да. Она што мене, мислам, кога зборувам за некомпетенцијата на комисијата пред се, би сакала да нагласам нешто со кое што мислам ќе се согласат сите што организираат фестивали. Ние резултатите ги дознавме во речиси средината на февруари, првиот круг. Со намален буџет ние моравме да го прилагодиме, да ја прилагодиме нашата програма и моравме да решиме всушност само еден дел од таа програма да ја реализираме во април, а другите настани да ги поместиме за понатаму, бидејќи на само два месеци растојание од почетокот на фестивалот, вие не можете до прва да договарате гломазни проекти. Например, имавме идеја да се отвори фестивалот со биг бендот на Сдруженијето на джез музичари. Значи, не можеме ние 20 луѓе да ги букираме за обреден датум, ние ги државме 3-4 месеци во неизвестност и потоа, кога е беше јасно дека тие сумата што ни е доделена е многу мала, јасно беше дека ќе мораме тоа да го пролонгираме за малку понатаму. Сакам да кажам, февруари е веќе време кога месец и пол од годината поминал. Па потоа имаше ревизија таа зеде уште месец. Па сега ќе има приговори, ќе се чека уште 2-3 недели. Значи, практично ќе фати април, третина од годината поминала, а ние реализираме програмата за тековната година. Значи, и други пати сме се, ние сме се бунале кога, например, сме го дознавале буџетот пред нова година. Ама вака не било никогаш. И јас сакам едноставно вака отворено да прашам, што мисли Министерството за култура? Дали сите фестивали треба да се случуваат меѓу октомври и, односно, октомври, ноември, бидејќи во декември веќе стварно веќе се... Да, и сега, ева, со новиот развој на настаните и ова што веќе го споменавме, никакви финансиски средства, потаму прашањето што ќе се случува сега со манифестацијата, значи... закажани концерти. Да. Вие исто така важно да напоменаме, сте и член на бордот на композитори на ниво на Европа. Предходно споменавте ваши колеги од странство реагирале. Воедно тука ќе го додадам прашањето какви се нивните реакции освен за препастеност, еве нешто. Најпрвин, како што кажав, денеска ни е доставено решението со тоа, со одветното образложение што го споменав. Ние веднаш испративме приговор и ќе чекаме во однос на тој приговор да видиме како ќе бидат решени работите. Се надевам дека навистина како резултат на сите овие реакции што беа пројавени во јавноста, дека ќе сватат, не знам кој сега и дали кој треба да таа коректива да ја направи, корекцијата да ја направи, мислам дека треба Министерството да разбере дека во најмала рака треба да ги добиеме средствата што првично ни беа доделени. Тоа е една работа. Доколку дојде пак, ништо не се случи, се разбира дека ова е голем шамар за воопшто за не само за Соком, туку за не само за деновите на македонска музика, за целокупната македонска музичка култура, бидејќи деновите на македонска музика е една исклучително комплексна, јас не сакам да звучам така само премногу да акцентирам тоа, но е една од најкомплексните манифестации во Македонија, бидејќи се води сметка тука за изведувачите, за македонските изведувачи, се води сметка за македонското творештво, за она на минатите генерации, за она што е создавано деновиве. Значи, се води сметка да простројат и некакви, некој воздух од страна, од други средини културни. Ние имаме и размена со други земји, редовно на годишно ниво. Па, исто така, од аспект на жанри, ние не сме ограничени, ние промовираме исто така покрај сериозната таа, нели, уметничката музика, авангардна, па мултимедијална, па и народна, некогаш изворна, и ова, и джез, и забавна, и така натаму. Значи, комплексност е навистина очигледна. Така што, ако се урни са една ваква манифестација,
Тоа е катаклизма. Тоа е вистина катаклизма. И како и во уметничката филоси, како и за консументите на... Па и публиката реагира, знаете, затоа што ние си имаме и редовна публика. Јас дури бев изненадена на Фейсбук вчера колку луѓе што имиња не ги познавам, значи не ги познавам апсолутно и исто ова го оцелкуваат како, како катастрофално. И би рекла сега дека во дополнение на ова, ако се земе предвидот дека од лани секна субвенциите, ова, поддршката за создавање нови дела кај композиторите, можете да замислите сега тоа со што ќе резултира. Во овој конкурс исто така многумина уметници се најдоа оштетени бидејќи не им беа доделени средства за и вие за поединечни проекти така? И прашањето е што ќе пишуваме ние, зошто ќе пишуваме, за кого? За кого, каде, кога нема, каде, кој ќе го изведува кога исто има, ама не може се за без пари да биде, нели, треба да има никаков ред во нештата. И ако направите компарација за оно што е одобрено од програмата и ова што вие, на некој начин, вие одземено, што е оно што македонската музика го губи? Со одземањето на, на буџетот на оваа манифестација. И така во време кога македонската музика ретко која, ако ништо друго, комерцијалните телевизии ја поддржуваат. Еве, ја слободно можам да кажам дека еден ТВ е една од тие кои што и текако пружа поддршка на македонската музика, барем во комерцијалниот дел. Јас мислам дека нема да претерам ако кажам дека губиме се. Немаме веќе, бидејќи и предходно, веќе многу ни беше одземено. А вторите денеска не може да ги остварат своите авторски права да, да бидат финансиски наградени за, за својот труд. Значи, ако нивната музика воопшто се емитува на радиопрограмите, значи, тоа се толку, тоа е толку сложен систем и слоевит, прво нашата музика престана да се емитува на програмите на радиотелевизиите. Зошто? Зашто се оди многу на нешто што е комерцијално. Значи, таа музика не е заштитена. Понатаму и таму кај што се емитува, таа музика не е соодветно наплатена. Во однос на, имаме, знаете, сите спорни моменти со ЗАМП, со ова, со на како се наплатуваат тие авторски права. Значи, јас кога бев студент, земав 10 пати повеќе пари, од авторски права, колку сега, кога сум редовен професор, уште 10 години во пензија ќе одам. Значи, тие состојби се неиспоредливи, така што кога ќе се одземе и ова, практично ми се чини на вистина веќе ништо нема да остане. А страшно е, страшно е, бидејќи тоа го прави државата, и тоа е, државата треба да има свест за тоа што е од национален интерес и кои уметнички видови, уметност треба и конечно и да ги заштити. Бидејќи не може се да потпадне под комерцијала, не може се да се продава за публика на стадион, нели, не е се за широк вкус. Значи, некои уметности треба да бидат и заштитени од државата, ако се оцени дека се тие од посебен, посебно значење. Да, но, еве, согласно и реакциите и од уметничката фила, како што кажавте, и од граѓаните на социјалните мрежи, нема да, да се согласа со ова дека особено за ваква сензитивна област и каде што главна цел најверојатно на сите надлежни треба да е унапредување на целата таа култура. За жал, еве, одиме назад. Предходно ги споменавме, ја начнавме темата со односите помеѓу вас, еве, помеѓу уметниците. Вие сте тамо. Рековте дека ќе се обидете да не предизвикаат несогласувања, меѓутоа генерално земено, еве и по првиот објавен конкурс и со вториот, какви се моментално односите без разлика и во вашата фила, меѓутоа и генерално сите засегнати оние што се од годишната распределба на финансиските средства. Сметате ли дека можеби се направи некаков антагонизам, поделби, несогласувања? Па сигурно, може би имало и тенденција така да тоа некакво нешто се предизвика, но пак ќе речам, мислам дека човек што е доволно свесен и кој што знае кои се тие во овој конкурс, тоа е, мислам дека еден од недостатуците, се измешани баби и жаби. Значи, тука има големи фестивали, како нашиот, како Скопскиот джез фестивал, како Охридско лето, како ОФ фест и така натаму, Скопско лето,
И така, значи, тука тие конкурираат заедно со некој што почнале од вчера. И прво, тоа е самото по себе е погрешно. Ние не можеме едни со други да се мериме. Не постои правилен систем, значи, на вреднување. На, значи, мислам дека е баш од овие што ги споменав сега тука што сме отприлике на исто ниво, мислам дека никому не му паѓа на крај на памет да помисли дека треба нам да ни се земе за тој да добие. Значи, не размислуваме во такви рамки едноставно. Треба да се постават сите нешта на соодветни нивоа. И може би да има различни конкурси и различни рокови. Или одредени фестивали, да речеме, да се прогласат за фестивали од посебен интерес, па тие да се конкурираат со програма, па други, значи да има категории и каде што поинаку може дури и различни комисии нека решаваат за така. Не може се во еден лонец и ајде после и од некои локални фестивалчиња кои што немаат нели значење за државата и така нат. Кај нас е проблемот исто така, многу голем проблем е тоа, меѓутоа имам чувство и со ова дека повторно не се сака да се реши тој проблем. Проблемот е во тоа што Министерството за култура е единствениот што финансира во културата. И ние ако сега еве не сме добиле пари од Министерството за култура, ние немаме од каде друго место од Македонија да побараме. Законот за спонзор, апсолутно, значи треба да има една агенција, значи прво ние немаме концертна агенција, која што може би ќе работи и комерцијално. Треба да имаме една друга агенција за млади, па да имаме агенција за, ме сваќате, да има фондации, да има други извори на средства. Јас деновиве го дадов примерот со австрискиот ансамбл кој што треба да го одржи првиот концерт на ДММ на 6 април. Значи, тие се поддржани, за учеството на ДММ, тие се поддржани од 8 институции од Австрија. И сега замислете вие ситуацијата, значи ги поддржува градот, град Штајерска област, не знам, едно чудо институции за да дојдат тука, а ние сега треба да им кажеме извинете, ама нашето министерство за нашиот фестивал не дава ни 0 денари. Мислам, тоа е погрдо од тоа. Јас вие ме прашавте како реагираат тие. Јас уште не сум им кажала од што се мислам како да им соопштам дека работата виси и дека едноставно може да дојде до откажување, што се надевам нема да дојде, бидејќи на вистина последиците пак од такво откажување ќе бидат невидени, бидејќи се тука инволвирани странски партнери и тие нас против сето она што 40 години се зборува за ДММ во меѓународните кругови, колку сме професионални, искрено да ви кажам, не е претерано кога ќе кажам дека странците се чуделе колку сме организирани и колку сме професионални. Викаат, вакво нешто до сега не имаме видено, а ние на Балканот важиме, нели, така малку полежерни во тој однос. Значи, да добиете такви комплименти од германци, од нели, луѓе што го прошетале светот и така натаму, да кажат дека е врвна професионалност во прашање на организација. И сега да се случи ова, тоест, навистина, знаете, ние не можеме да се изразилиме како ДММ, затоа што е јасно дека тоа не е наша грешка, ама резултот за државата ќе биде голем. И во тој поглед, тие странски организации не можат да покренат иницијатива за фондација на истиот фестивал? Значи, тие веќе вложуваат огромни пари. Внимајте се, ние сме на само две недели, еве, три нека се, од почеток на фестивалот. Ние не можеме авионските билети да ги купуваме во 5 до 12. Тие се веќе купени. Тие се веќе купени уште пред Нова година. Бидејќи ако ги купиме сега, еден билет ќе чини 600 евра, наместо што чинал 200. Така? No. Конечно и термините за концертите се согласени со можностите кога одредени ансамбли можат да дојдат соодветно и на летовите авионски. Тоа е една работа. Ние, да речеме, со странските ансамбли договараме од јуни 2018 година, па бараме соодветен термин. Па сега можат, па сега не можат. Па сега се на турнеја ваму, па таму. Па потоа се договараме за програма. Значи, тие таа програма што ќе ја свират, веќе ја вежбаат. Значи, ние сме им го зафатиле терминот, ние сме ги оштетиле, бидејќи во тоа време тие можеле да одат на турнеја по Јужна Америка и да си реализираат таму концерти, ама да решили да дојдат во Македонија. Сме ги натерале да вежбаат македонска програма,
која што ни ми е сосема нова, значи сме ги ставиле во, нели, сме ги притиснале да работат, сме купиле билети, сме резервирале сали, сме собрале средства финансиски, сме добиле поддршка, сме аплицирале, па сме дотерувале проекти вака да биде така, биде за да добиеме поддршка финансиска и сега се до тоа пупуневаше. Госпоѓо Андриевска, пред крај би сакала збор 2-1 ваш став. Ако се земе сево ова што досега го кажавме, иако доста е обширна тема, има уште многу што да се зборува, за жал, различни аспекти, дали ваквите случувања налагаат, иако сте вие уметници, да се потегне некоја иницијатива за можеби нов закон за култура? Што ни е нам потребно за на некаков начин и во иднина да би се спречила ваквите распределби и секоја година има некакви веќе скандали со Министерството за култура и за жал се тоа на грб, односно на товар на уметничката фела? Јас не сум решена, не сум баш сигурна дали... Меѓутоа, кај нас е многу специфичен случајот. Ние, например, немаме толку луѓе што ја разбираат уметноста и сите нејзини специфики, а не се уметници. Кај нас малку и тој профил недостасува. Јас сум истовремено и композитор, и професор на Факултетот за музичка уметност, и уметнички директор на ДММ, и подпредседател на комитет. Сите ние се бавиме со толку многу работи, просто и затоа што нема доволно луѓе со соодветен профил. Јас мислам дека во специфично за нашава средина гласот на уметниците треба да биде слушнат. Се направи обид минатата година, се сеќавам, пред да биде донесена стратегијата, имаше така повеќе средби на кои што сите си кажувавме, сте тоа што сега исто го кажуваме. Меѓутоа немам чувство дека тоа беше слушнато и дека беше инкорпорирано во стратегијата. И дури неам, мислам, не сум ни сигурна дека ова што е сега резултатот конкурсот е во склад со таа стратегија. И тоа не сум баш убедена дека членовите на комисијата се раководеле од стратегијата. Значи, јасно е дека нештата мора да се расчистат и дека на вистина мораме да имаме свест дека она што е вредно се градело со години. Значи, ова е нешто што е, ДММ се е присутни, ова ќе биде 42 издание. Не се раѓа такво нешто преку ноќ. Да, не можете вие, еднаш ако се сотре, потоа тешко се покренува целата таа машинерија. Оти тоа е, вие не знаете, ние со колку луѓе, ние практично со сите музичари во Македонија комуницираме за да го направиме овој фестивал. Так. Нема некој што и ако не учествува во фестивалот, па ќе учествува некако поинаку, нели, имаме контакти со сите. Така што многу внимателно треба со велам со манифестација од ваков ранг, бидејќи еднаш штом замрат, потоа многу тешко, после ќе ги бараме сите и после министерството ќе бара од нас, ама тешко ќе се. Да, со оглед на тоа дека толку ни дозволува времето, ние ви благодариме за одвоеното време и вашето гостување, навистина беше добро. Благодарам, јас би сакала да најавам сега нешто. Повелата. Бидејќи не знаеме како ќе се одвиваат работите, нашата програма е готова, ние веќе работиме за го финишираме дизајнот и маркетингот и се. Ние ќе се однесуваме како да имаме фестивал. И ги повикувам сите заинтересирани да не следат на Facebook, бидејќи таму е бесплатно, нели, так. И можеме таму да ги промовираме нашите настани. Програмата ќе биде навистина прекрасна, ќе има концерт австрискиот ансамбл за современа музика на 6 април, потоа концерт на македонската филхармонија, ќе има концерт едно исклучително големо име од светскиот пианизам Лаума Скриде, тоа е пианист кој свири со Ане Софи Мутер од тој ранг. Так. Мислам, на вистина висок, потоа ќе имаме гости од Швајцарија и Шпанија и на крај ќе завршиме со младите пианисти. Така што во месец април ќе имаме веќе прекрасни 5 концерти. Еве сите нека не следат. Па знаете, и ако не се реализира програмата, па барем нека да видиме што сме пропуштиле. Така, ви благодариме уште еднаш. Ви посакуваме и се надеваме дека ќе обстои овој фестивал. Најавивме што се ќе содржи. И така, дојде време да јас и колегата Владко Чаловски да се одјавиме. Да, јас и Јана се враќаме веќе во понеделник од 14 часот, бидете со Студио 1 вечерва, следете ја
Јадранка Костова од овде од студиото, но пред тоа проследете го забавниот дел. Во ексклузив ке гледате животот мудри шлаканица кога најмалку очекуваше. Познатиот пејач Панки од Куку Леле за неговата улога како самохран родител. Но се ја не им брана мислам, јас знаеш, она изгарките на ќерка ми доаѓа дома, си разговараме, си барат памет од мене за дечко од Сизоа. Какви изненадувања